Со гласање на заразените од коронавирусот и луѓето во изолација, без класичните паравани, но со почитување на сите строги препораки за заштита, денеска во Македонија започна изборите во ек на пандемија од COVID-19. Овие предвремени парламентарни избори се поразлични од сите предходни. Во ек на пандемија од коронавирус, со скафандери и целосна заштитна опрема, се спроведува гласањето за овие предвремени парламентарни избори, на кои за прв пат ке се гласа 3 дена. Денеска, на првиот ден, гласаат заразените од коронавирусот и оние кои што се во изолација. Денешното гласање го спроведуваат избирачки одбори составени од медицински лица, а асистенција има и од полицијата. Екипата на Алфа заедно со избирачкиот одбор и полицајците посети неколку домови во Скопски Карпош каде гласаат заразени и лица во изолација. За разлика од класичното гласање, денеска ливчето наместо директно во кутијата прво се ставаше во плико, па потоа во гласачката кутија. Така треба. Е, сега, со пенкалцето, на вашето име. Оние кои гласаа, ги почитуваа сите препораки, на лицето имаа маска, на рацете ракавици, додека пак другите луѓе, помалку зачудено ги гледаат членовите на избирачките одбори, облечени со целата заштитна опрема, дел поставија и малку чудни прашања. Пред камерата на Алфа Пандора Додевска, која е претсателка на избирачкиот одбор, кој го спроведува денешното гласање во Карпош, вели дека се почитуваат препораките и дека гласањето се одвива во најдобар ред. Гласачите ги почитуваат протоколите што се дадени. Сите си се секогаш обезбедени со маска, ракавици пред да започне гласањето. Имаме одлична соработка со МВР. Значи се си оди по функција, си покажуваат лични карти, си гласаат. Најчесто правиме ако се во куќа да биде тоа во двор, нели да ги запазиме мерките на безбедност. Во суштина, гласањето сега за сега оди во најдобар можен ред. По протоколи, правила, пропуци, си функционира се во најдобар ред. Сепак вели, не име се едно што учествуваат во гласањето во ек на пандемија. Страв постои и кај нив. Дали ви е страв поради пандемијата во овие услови што идете на гласање кај луѓе? Па се разбира, нели во ваква ситуација на сите имаме некој страв, сепак сме луѓе. Меѓутоа сме доволно заштитени, имаме доволно опрема, ние самите се запазуваме, вршиме редовна дезинфекција, менуваме постојано опрема. Така да се надевам дека ќе останеме заштитени. Денеска гласаат вкупно 706 заразени и лица во изолација, кои имаа право да се пријават во Државната изборна комисија до пред 5 дена.